Го сакам флег фудбалот затоа што е многу инклузивен спорт во кој што може во една екипа да се вклучат и машки и женски, да играат луѓе со различни возрасти и различни физички предиспозиции. Јас сум Дамјан Ефремовски. Имам 22 години, студент сум и еден од основачите на првиот клуб за американски фудбал во Македонија, Куманово Скелетонс. Ги разгледав најдобрите екипи од Европа и од светот и помислив дека можеби и ние можеме да дојдеме на нивно ниво. На Балканот, а особено Македонија, нови идеи не поминуваат добро. На нас ни беше јасно со кои предизвици ќе мора да се соочиме и уште на почетокот се договоривме овие работи да не не обесхрабруваат. Со оглед на тоа што американскиот текл фудбал подразбира употреба на скапа опрема и повеќе луѓе, се одлучивме да ја практикуваме неговата бесконтактна верзија, односно флег фудбалот, која што може полесно да се прилагоди на условите кои што ние ги имаме тука. Но добивме покана од Љубљана да учествуваме на еден официјален турнир и тогаш сфативме дека нашата приказна може да биде многу повеќе од аматерски натпревари и дружба помеѓу нас. Кога ќе се спомне американскиот фудбал, луѓето веднаш помислуваат на удари, на повреди и такви работи. Сето ова се однесува на контактната верзија на американскиот фудбал, додека во нашиот спорт е намалена опасноста од повредите, бидејќи се забранети контакти со противнички играчи. Флег фудбалот е бесконтактна верзија на американскиот фудбал, каде што одземено знаменце значи соборување во контактната верзија на спортот. Освен тоа, уште една голема разлика е тоа што во официјалните интернационални правила нема блокирање, па од таа причина потполно се исфрлени офанзивната и дефанзивната линија и во еден момент на теренот има по пет играчи во една екипа. Поради тоа што немаме услови за игра, екипно се собираме еднаш во неделата, а во меѓувреме се снаоѓаме индивидуално или во мали групи, по паркови и други зелени површини. Ова значи дека ќе имаме можност секој втор викенд да се натпреваруваме со најдобрите екипи од Србија. Мојата порака до младите е: тргнете се од социјалните мрежи и компјутери, земете копачки и дојдете и приклучете ни се на спортските терени за заедно да го популаризираме овој спорт во Македонија. Мојата порака до институциите е дека секоја помош е добродојдена. Се надеваме дека во иднина ќе ни помогнете да обезбедиме услови за игра и развој на спортот.